но ова име е погрешно. Називот на овој закон треба да гласи Закон за стимулирање изградба на дивоградби. Првичниот закон за легализација на дивоградби или бесправно изградени објекти, како што нагалено се нарекуваат во законот, е донесен во 2011 година и требало да трае 6 години. Владите до сега кои се менуваа го продолжија периодот за легализација на цели 15 години и денес се оди кон тоа тој период да се продолжи на уште 5 години, значи вкупно 20 години. Ова сега веќе ќе бара едно ново решение. Ова е само состојба во која што ние практично ќе продолжиме рок за следните 5 години во кои што би требало да се дозавршат овие предмети. Ако мене ме прашате дали би ги решиле овие предмети, јас сум многу скептик дека ќе се завршат до крај. Заради тоа што и други колеги говореа, системот не функционира или, ако сакате, не го изградивме системот за да функционира. И не ги видовме каде се тие сите пречки кои што стојат во овој дел, за да можеме да носиме решенија кои што прво и основно нема да создаваат нови дивоградби. Во членот 2 од Законот за постапување на бесправно изградени објекти, кој е предмет на денешна измена, во ставот 2 пишува дека предмет на овој закон се бесправните објекти од ставот 1 на овој член, кои до денот на влегување на сила на овој закон се изведени градежните и инсталатерските работи во целост и истите претставуваат градежна и функционална целина. Или во превод, до 2011 година бесправно изградените објекти се предмет на овој закон.